човек треба да се запраша со вас во каква дискусија влегува. Може би мислите дека вашата арогантност, ваквото ваше претставување спрема колегите или спрема јавноста ви носи некој плус. Продолжете така како што сте се однесувале. На крајот од денот пак ќе видиме кај ќе завршите за некои наредни избори. Дали вие стварно сте додадена вредност во оваа пратеничка група или не сте, како што сакате да се наречете дека сте експерт. Кај мене, јас каде што еве сум пратеник од општина Илинден, разликата беше 10 спрема 1 во однос на СДСМ. Така што да ми зборувате мене вие за некаков легитимитет или за работа пред граѓаните, можам многу повеќе да ви зборувам јас отколку што можете вие. 10 спрема 1 е сооднос со кој што може ви боли, со кој што не можете вие да се помирите, со кој што еве јавно кажувате немате вие сега криза. Па тоа, господине Бектиќи, тоа е работа поради која што очигледно е работа на посветеност и на предвидливост, а не пари само за позајмици, за ставање во џебот на одредени кругови блиски до владините функционери. За многу кратко време од сега, пак ќе ги повикам јавното обвинителство да си ги отвори предметите, бидејќи како има многу работа и материјал со кој што треба да се работи.